Утрово генералниот секретар на движењето БЕСА беше сигурен дека три пратеници од партијата ќе гласаат за уривање на владата. Убеден беше лидерот на опозицијата Алијанс за албанците Зједин Села. Сот јам водат пр транќеверија ве прафундимишт мендој ќе до длирован ќетар. Но како минуваше времето, Кастриот Реджепи никаде го немаше. По неколку часа на Фейсбук го објасни неговото отсутство и зошто нема да гласа за уривањето на владата Заев 2. Имајќи го во предвид политичкиот моментум, подложувањето на оставката на премиерот Зоран Заев за почит на процесите и јакиде сигнали од стратешките партнери САД и ЕУ, со кои комуницирам преку високи дипломатски представници, дека во декември земјава има големи шанси за почеток на преговори за членство со Европската Унија. Одлучив да не учествувам на парламентарната седница каде требаше се одлучи да се стави под знак прашалник мојата стратешка национална и државна определба. Како одговорен политичар и пратеник, ова одлука не ја донесов лесно, ставајќи го интересот на народот и државата на прво место. На државата во овој значаен период не ѝ треба политичка криза и потопување на турбулентни води полни со непознати. По оваквата објава, генералниот секретар на БЕСА Јанит Ходжа исто така на Фейсбук напиша дека заканата, уцената или другите форми на влијание се показатели за инсталирање режим кој поставен пред волјата на народот. Лидерот на ВМРО-ДПМН го спореди со веќе покојниот пратеник Амди Байрам. Ке има ли замена за Кастриот Реджепи? За современиот, дека му е лесна земја Амди Байрам? Поранешниот со партијата од БЕСА, сега пратеник на Алтернатива Скендер Реджепи, 4 години не зборуваше со него. Емира Ашче, еке ми дитур се не за че трафојни ер, тот важен тот трафојни джифмон. По ова, лидерот на БЕСА Билка Сами излезе пред новинарите, велејќи дека се сомнева дека одлуката на Кастриот Реджепи не е во негова волја. Мендони че како рцнуар декош? Дишимет јан се ај павулнет е како ќендрим дереса нук емит кундертан. Dhe për këtë jam në komunikim me institucionet e vendit dhe ndërkombëtare. A dini se ku ndodhet? Jo, nuk kemi informata për momentin se ku gjendet. Kur është era e fundit që keni komunikuar? Era e fundit ka qenë dje, kur kemi komunikuar në mënyrë shumë miqësore, kemi qenë në koordinim me sipër, nuk kam ndonjë sinjal apo nuk kam pasur ndonjë sinjal që deputeti në fjalë mund të bëjë një veprim të tillë me vullnet të lirë. Doku kur Reggepi go potvrdi svojot staf liqno, ka sami najavi mirki vrz osnova na statutot na partijata. Vicepremierot Artan Grumbi od Dui gi otfrla somnejit dhe ka nikoj mu se zakanuvol na Reggepi. Kastrioti ka qenë gjithmonë i orientuar drejt bashkimit e Europian dhe NATO, drejt miqësisë me shtetet e bashkuara të Amerikës e kam patur koleg në ambasadën e Holandës, kemi punuar bashkë. Ve ati bindje të tia të plota që ai zemra ti flen në Washington dhe në Bruxelles. Опозицијата останува со надеж дека до полно ќе обезбеди друг пратеник кој би гласал за уривање на владата.